Што ракотворката Ленче Здравкин овој пат одлучи по повод 8 март да подготви? Како и секоја година, така секогаш се трудиме сите ние ракотворците, секогаш да биде нешто поинвентивно, поразлично од претходната година, сепак да го следиме и трендот. Еве, имам некои рамчиња со како слики украсни, декоративни, како новитет за оваа година се овие дрвени украсни рамки, исто рачно што се работени. Минијатурните даски од една посебна нова смеса во моментов што се изработува, срцата и доста други новитети имаме. Имаме ли заинтересирани велешанки и велешани? Да, велешаните навистина се интересираат за се и сешто и можам да кажам дека се малку повеќе застапени за овој празник и умешно разгледуваат, еве, од вчера сме тука, умешно разгледуваат два дена. Има време уште додека се одлучат. Тоа е сепак позитивно нешто што се случува во нашиот град, бидејќи знаеме дека жена на жена ќе си подари подарок, но колку сопругот ќе купи за својата жена, за мајката, за сестрата? Да, се трудат, нашите мажи сепак се трудат. Да ги повикаме да дојдат? Да, сите оние што не слушнале дека се тука, што не знаат, еве, сообраќајот веќе ни се растерети, патот во Башино Село е пуштен, така да покомотна е улицата, платото пред Основниот суд во Велес е полн со рачни ракотворби, со цвеќе, така да сите можат да дојдат. Ти благодарам.